Зголемените дневни температури во обичаени за летниот период представуваат опасност од појава на шумски пожари. Затоа од јавното предпријатие Македонски шуми, подружницата Острумица со подсетување до граѓаните, дека само со дозвола која се добива од шумското предпријатие, можат да се движат во шумите. Имено мораме да апелираме до граѓаните да бидат доста внимателни, значи апелирам да се редуцира одењето во шумите, непотребно движење да нема, затоа што исто така тие мора да знаат дека мора да поседуваат дозволи за движење во шумите кои што ги издаваме во предпријатието, во дирекцијата на ЈПО Македонски шуми. Исто така, доколку некој од нив движи во шумата и најде на ситуација која што е карактеристична, не дај Боже шумски пожар или некоја кражба, апелирам да веднаш истото го пријави на телефоните 195, 193 или 192, значи на кој и да биде, ќе веднаш експресно ќе бидат запознаени сите институции и ние ќе реагираме онака како што налага законот. Значи заедно со противпожарната ќе излеземе веднаш на лице место и ќе се обидеме да санираме она што се случува. Навременото реагирање во случај на појава на шумски пожари е најдобриот начин за да се избегнат штети од поголеми размери. Затоа шумочуварската служба постојано врши наблюдување на терените кои се под ингеренција на шумското предпријатие. Морам да кажам дека од искуството во минатите години пред се пожарите настануваат поради факторот човек, што значи многу ретки се пожарите кои што настануваат од природни појави сами по себе. Да не кажам сите оние кои што движат во шумата не сакајки пред се, значи може да дојде да направат ситуација која што ќе иницира понатаму некој шумски пожар. Во моментот температурите се веќе доста високи и гледаме тенденција на нивно покачување, нормално што е за летните нели денови, горештините ќе бидат во подемна покачување. Токму затоа сакам да сите луѓе знаат дека треба да бидат предпазливи. Ние исто така пуштивме известувања во сите населени места по локални продавници секаде каде што имаме можност да ги ставиме на видно место да ги залепиме, во кои известувања е наведено дека не смеат да се движат без дозволи, дека треба да внимаваат при движењето и исто така пак ќе кажам доколку наидат на нешто кое што не кореспондира со реалноста, веднаш да пријават оному каде што можат. Во текот на месец мај шумското предпријатие реализираше неколку координативни состаноци со останатите институции како што се територијалната противпожарна единица, шумската полиција, МВР, Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување, како и представници на локалните општини со цел превземање на низа мерки за превенција од шумски пожари.